Во моментов забележуваме група граѓани која се враќа од некаде, носат навивачки реквизити, мајци, капи, знамења, кој се, што се, за што се работи сега во моментов. Господа, добар ден, Македонија, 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 од каде доаѓате? Од протест доаѓаме, дечко, Вие се од ВМРО ДПМН. За што протестиравте денеска? Протестиравме против Лидија Димова, што даваше пари на фризери. Долу, влада! Добро, Лидија Димова без малку е разрешена историја, нели? Ама протестиравме и против сиромаштијата, протестираме и за тоа што останаа плюс 50.000 луѓе без работа во последните 6 месеци. Така е. И илјадници луѓе има што живеат со 120 денари на ден. Долу влада! Долу влада! Долу влада! Така, ама вие не протестирате ваш Груевски шо ви лап на 1.300.000 евра и со тие пари си купуваат плацеви на водно? Ама не се чешај ти со наш Груевски. Добре, значи, не збори такви работи. Ние денеска исто така протестиравме и за тоа што се купени 100 нови компјутери за оние што ништо не работат у парламентот, што се викаат дека се пратеници. Сакам да подсетам дека имаме илјадници дечиња што немаат лаптоп во раце и не можат да прават онлайн настава. А за тоа време така у парламент што ништо не работа добија 100 нови лаптопови. Ама чекајте малку, тие компјутери не се за пратениците, туку за собраниските служби. Протестиравме и против короната и бараме под итно да се формира нова комисија за борба против короната и во неа да има наши членови што се стручњаци, што се експерти, пошто така не, од СДСМ не ги бива за ништо. Добро, господа, СДСМ не ги бива. Ама и вас не ве бива, ве, 3 недели сите вас, ве чекаме да се соберете онаму у тоа собранието и да донесете закон за обавезно носење маска на отворено, закон за неприфаќање на повеќе од 4 гости во домашни услови и закон за забрана на собирање посем 22 часа, значи, господа... Ама, чеки се, кој си ти на нас да ни судиш? Зашо вака се понашаш со нас? Ама, господа, јас не ви судам, јас само реагирам на тоа што секој ден протестирате за се и се што коронава расте ли расте. Сите сте село, гори, баба се чешла. Значи, он ми вика баба на мене, слушна ти на нашата другарка и викаш баба! Кога ти? Мине, фати го! Е, сега ти фотов! Фотов! Фотов!